Не запира трендот на намалување на наталитетот во Гостивар. Сѐ поретко се слуша бебешкиот плач. Падот на бројката на новороденчиња трае деценија наназад, но последниве години станува сѐ поинтензивен. За жал, тоа се потврдува и низ статистиките за годината што измина, кои со нас ги сподели раководителот на гинеколошко-акушерското одделение во Гостиварската болница, доктор Агим Јакупи. На овој оддел во 2021 се породиле педесетина трудници помалку споредено со претходната година. Околу раѓањата за 2021 година или годината што ја оставивме назад, имавме 530 раѓања, за разлика од 2020 година, каде што сме имале 583 раѓања, бројката е намалена за 53 раѓања помалку. Овој тренд е долгогодишен тренд. Ние и во другите интервјуа сме збореле дека трендот на наталитетот во околината на Гостивар од година на година паѓа и ова е фактичката состојба. И првите показатели во 2022 не внесуваат многу оптимизам и барем засега не навестуваат промени на тековите. Исто како ланската, и оваа новогодишна ноќ помина без раѓања во Гостивар. Првото бебе на гинекологија се роди на 2 јануари. Одговорот на прашањето зошто континуирано има сѐ помалку новороденчиња опфаќа повеќе причини, како заминувањето на младите во странство, формирање на помали семејства, а последните две години и ковид пандемијата. 2022 ја почнавме со машко живородено дете, од Кичево пратена пациентката, околу на 2, всушност, 2 јануари се породи во 1:20 минути ноќе. Тоа што можам да кажам дека дали намалувањето на бројот на раѓањето е веќе тренд во цела Македонија и во регионот, тоа е веќе друго прашање. Во период од дваесетина години бројот на раѓања на гинеколошко-акушерското одделение во Гостивар е преполовен. Ако порано на годишно ниво имало и до 1200 новороденчиња, последните години максималната бројка не надминува 600.